Како живееме во време ова? Со распони од идоли до распад на идеали. Многу добро кажано, Борис, тоа ти го украдам. Живееме несреќно. Ова е пандемија на селја Чизам. Имало средба за амнестирање на Никола Груевски? Не, средби помеѓу овие актери секако дека имало. Дали всушност постои опасност од прекројување на границите? Не постои таква опасност и имаше предлог и од страна на тогашниот премиер Георгиевски и од МАНУ, официјален предлог, за да се подели Македонија. Целиот кредит е земен за потреби на владата за локалните избори до година. На партиите на влад за локалните избори до година. Така што уште од тука, ако идеме, тој кредит не беше потребен на Македонија. Банките се нето добитник, граѓаните се нето губитник, предпријатијата зависи кој како, а владата, ако добие на избори заради овој кредит, е нето добитник, ако не, оваа влада, гледам ја за овој 4 месеци, нема никаква друга намера да прави, освен популизм. Гледајте го новото издание на Трилинг, вечерва 20 часот и 45 минути.